50-ина бомби од различен калибар од Првата светска војна, испалени, но не експлодирани, денеска извадени на површина при градежните активности кои се отпочнати при изградбата на северната трибина на Битолскиот стадион. Околу 9 часот и 45 минути добив пријава од полицијата дека кај стадионот во Битола се пронајдени во прв план беа две неексплодирани убојни средства. Значи се работеше за артилериска граната 75 мм и мина минофрлачка 75 мм. При подигањето со метал детектор открив уште неколку неексплодирани убојни средства, така да при копањето се открија прилично поголем број на количина на неексплодирани убојни средства. 39 мини минофрлачки од 75 мм, 17 артилериски гранати од 75 мм, 6 рачни бомби, 14 куршуми од 9 мм се пронајдените неексплодирани убојни направи од Првата светска војна. Истите се професионално и без проблеми подигнати утринава подојавата од полициските службеници. Стефановски дополни дека доколку граѓани дојдат во контакт со вакви или слични пронајдоци да не ги допираат, поместуваат или слично, туку веднаш да пријават во полиција. Работата ќе продолжи понатаму, постапката продолжува понатаму и веројатноста е доста голема и дека понатаму можат да се најдуваат вака неексплодирани убојни средства во овој район. Имено како пояснување, ова не е прв пат на територијата на Пелагонија да се пронајдат неексплодирани направи од Првата светска војна, ако се земе историјата врати и се разгледа одвивањето на Солунскиот фронт.